Ξεκούνι μάγαρε. Ο Μπίτολα Πρικουμαρίωβο και Μακτσαλάν Γευγέλια το Σόλου. Να πάω δόλγ 230 χιλόμετρη ούτρο ο τρέγνα φρανσούσκιο διπλωμάτη πίσατελ Εμμανουέλ Ρέμπερ. Η νοβίναρωτη ιστόριτσαρ Εμμανουέλ Εστ. Pridružuvani od bitolskog planinarski vodič Petar Nole. Македонско-француската експедиција. Пешке минува по линијата на македонскиот фронт, низ бункери и ровови, одбележувајќи ја 100 годишнината од крајот на Првата светска војна, а маршот символично почна од француските воени гробишта во Битола. Сакавме да направиме нешто што може да се нарече жива археологија. Сакаме да одиме по линијата на фронтот по која се движеле војниците од Првата светска војна. Се надевам дека на моите сограѓани ќе им го оживееме споменот, жртвите и храброста на француските војници кои се бореа на македонскиот фронт во Првата светска војна. Тоа е дел од историјата, настаните од овие простори се малку подзаборавени во Франција. На патувањето кое ќе трае десетки на дена, патниците ќе минуваат по претежно планински предели на надморска височина од 2000 метри, каде се уште има снег. Ќе ноќеваат на отворено во бреги и шатори, ќе јадат традиционална храна, леп подготвен со квас и суво месо, а понесоа и домашна ракија. Турата е исклучително интересна, полна со предизвици, како од страна на добар пат, па лош терен, меѓутоа се работи за доживување во природа, така да сите изненадувања се очекувани и мислам дека не би требало да имаме поголеми проблеми во однос на изведување на турата. Патот по линијата на македонскиот фронт. Двајцата французи го нарекуа марш на спомените. За време на патувањето ќе водат дневник во кој ќе ги опишат најсилните мигови доживувања и случки по трасата, зашто ќе објават книга.